Не е точна информацијата на бугарските медиуми дека утре ќе се одржи заедничка литургија на свештеници од Македонската православна црква, Охридска архиепископија и Бугарската православна црква во Ново Село. Од Струмичката епархија потенцираат дека ќе се одржи помен на загинатите војници, а најавено е присуство на еден бугарски свештеник. Од Струмичката епархија предвидено е да присуствува митрополитот Струмички господин Наум. Бугарскиот портал news.bg најавува присуство и на повеќе официјални лица од Бугарија. Според порталот ќе присуствуваат и претставници на Националната гарда, официјални лица и граѓани од двете страни на границата. Порталот тврди дека домаќини на настанот ќе бидат Милен Врабевски и Фондацијата Бугарска меморија, а ќе биде поддржан и од Дипломатско претставништво на официјална Софија во Македонија и Бугарското министерство за надворешни работи. Спомен обележјето во Ново Село беше обновено во 2006 година. Таму се погребани 71 бугарски војник кои ги дадоа своите животи во битките за национално обединување, пишува бугарскиот портал news.bg.